Во Штип за само 15 дена регистрирани се 6 дивоградби. Граѓаните сметајќи дека во моментов владае беззаконие поради тоа што не се валидни подписите на градоначалниците, почнале и на диво да градат куќи или да ги доградуваат своите станови. Инспекторите се на терен и тоа во населбата 8 ноември се надградуваат веќе горе над зградите. Во населбата ноември каде живее ромско население имаме 3 дивоградби лоцирано и на Радански пат имаме една дивоградба лоцирано. Значи 6 дивоградби во овој момент се градат, а јас не можам да подпишам да речеме ниту еден акт како градоначалник, значи за активирање на механизацијата за отстранување на овие објекти и рушење. И тоа е веќе сериозен проблем. Значи се нарушува интегритетот и концептот на урбаничката документација во овој град. Приливот на пари во општините не бил никогаш помал како во изминатите 2 недели, откако локалната власт е блокирана, доколку претениците во собранието и официјално не го утврдат терминот за локални избори и не ги продолжат мандатите на градоначалниците и на советите, во тој случај големите главоболки почнуваат за 2 дена, кога треба да се подпишуваат и платите за вработените. Само што првите проблеми ќе бидат после 15 јуни, кога училишта нема да добијат плата, општинската администрација нема да добие плата, не можеме да платиме струја, противпожарната единица не може да добие плата исто така. Јас се прашам, ако не го платиме горивото, дали ќе дават на камионите од противпожарната единица, противпожарните возила да ставаме гориво. Улично осветлување треба да биде платено затоа што може да не исклучат, и тоа се веќе проблеми кои постојат. Штипскиот градоначалник Захариев забележува дека во моментов најмногу трпат граѓаните, кои не можат да го платат данокот на промет по купување или продавање на недвижен имот, а бизнис секторот не може да гради нови стамбени или стопански објекти.